ВМРО-ДПМНЕ денес говореа за црвените линии на СДС и Венко Филипче, лошиот пиар на партијата во меѓувреме, потсетувајќи ги дека тие го сменија името. СДСМ, од друга страна, се осврнаа на владата и договорот за надзор потпишан со компанијата ИРД Инженеринг, за кое ДПМНЕ велеле дека е епски криминал. СДС не може да има црвени линии. Тоа е уште една лага како жицата од гитарата на Заев во која се колнеше. СДС и Венко Филипче или имаат многу лош пиар, или мислат дека народот заборава кои се тие. СДС е партијата чиј претходен претседател и ментор на Филипче, Заев, викаше како ако го смени името, ќе му се скине жицата. Го смени, а од жицата ништо. Сега и Филипче си најде своја жица. Ја нарекува црвени линии, а всушност се бомбона бизнис за Бугарија, државата од каде со Заев вртат милиони, од адреси каде фирма има и тој самиот. Колку лажни лица има ВМРО-ДПМНЕ и оваа влада на Христијан Мицкоски? Премногу. Денес ќе објавиме уште едно. Лично Мицкоски зборуваше за нов голем епски криминал и бараше кривична одговорност. Најавуваа раскинување на договорот, репреговарање и што ли уште не. Тоа, почитувани, беше ВМРО-ДПМНЕ во опозиција. Денеска гледаме дека сѐ ова било лага до лага. Денес со истата фирма, ИРД Инженеринг, за која велеа дека е епски криминал, сомнителна и така натаму, владата на Христијан Мицкоски склучила договор за надзор. Еве го тој договор, почитувани, склучен е на 19 септември 2025 година.